Сообраќаен буквар. Како да поминеш преку крстосница каде што има семафор? Ја научивме првата лекција. Ме запознавте мене, семафорот. Сега ќе ги научиме и правилата на поминување на патот преку крстосница. Секое твое невнимание може да биде опасно на оваа крстосница. Затоа не обидувај се да ја поминеш крстосницата со острово на средината без да ги научиш правилата кои важат за ваквите сообраќајници. А до тогаш, најдобро е да поминуваш на улиците со твојот родител, наставник или пак ќе замолиш некој возрасен да ти помогне да ја поминеш крстосницата безбедно. Во овој случај, мене можеш да ме видиш и на островото и на крајот од крстосницата. Ќе тргнеш да ја минуваш крстосницата само кога ќе светнам зелено. Кога безбедно ќе дојдеш до островот, повторно мора да застанеш. Пред да продолжиш, погледни во мене да видиш дали свети зеленото светло. И само тогаш може да продолжиш и безбедно да поминеш на другата страна. Запомни, пред да зачекориш на улицата, иако е запалено зеленото светло за пешаци, мора да погледнеш прво од твојата лева страна. Кога ќе бидеш сигурен дека нема возила, тогаш помини, потоа застани. Почекај да се запали зеленото светло на вториот семафор. Сега треба да погледнеш од твојата десна страна, затоа што можеби некое возило сѐ уште се движи со голема брзина по улицата. Секое твое невнимание и непочитување на светлосниот знак семафор може да биде опасно по твојот живот. Затоа внимателно и без трчање. Сега биди внимателен. Ќе одиме на крстосница каде што на семафорот свети зеленото светло за пешаци, а во исто време и возилата што влегуваат од десната страна на улицата исто така имаат запалено дополнително зелено светло за поминување. Како да постапиш во оваа ситуација? Погледни. Досега сигурно научи дека зеленото светло на семафорот е знак дека можеш да ја поминеш крстосницата. Но пред да тргнеш, погледни налево и види дали има возило што влегува во улицата. Кога возилото ќе застане пред пешачкиот премин, тогаш е безбедно да ја поминеш улицата. Иако свети дополнителното зелено светло за возилата што доаѓаат од твојата лева страна, сепак треба внимателно да свртуваат во десно и да ве пропуштаат вас пешаците. Но за да можеш безбедно да ја поминеш улицата, секогаш биди внимателен и биди сигурен дека возилото од твојата лева страна застанало. Сообраќаен буквар.